Почитувани, сѐ поголемото вклучување на обновливите извори на енергија во енергетската потрошувачка е главна стратешка цел на Владата на Република Македонија во областа на енергетскиот сектор. Вклучувањето на обновливите извори на енергија е значајно од аспект на создавање на услови за безбедно снабдување со енергија, креирање на услови за одржлив развој во земјата, како и за заштита на животната средина. И оваа година продолжува субвенционирањето на домаќинствата за набавување на сончеви колектори. Во време кога секоја заштеда е добредојдена, секој плус стекнати средства значат премногу како за државата, така и за секое домаќинство. Едно семејство со употреба на сончеви колектори годишно може да заштеди и до 12.000 денари. За таа цел, Владата на Република Македонија ја продолжува ваквата пракса и оваа година. Се работи за субвенции од 30% од вредноста на сончевите колектори, односно максимум 18.000 денари. Средствата наменети за таа цел оваа година изнесуваат 6 милиони денари. Целта на ваквата одлука на владата е да се олесни животот на домаќинствата и секако да се заштедат средства, како во семејниот, така и во државниот буџет. Јавниот повик за годинешното субвенционирање ќе трае до 31 мај, а извлекувањето е на 8 јуни. Токму и целта на оваа пресконференција е да упатиме апел до нашите сограѓани да ја искористат оваа мерка на владата, тоест колку повеќе семејства ќе аплицираат од нашиот град, логично е дека повеќе од нив ќе бидат во можност да бидат извлечени и да ги искористат бенефициите на ова субвенционирање. Би сакале да напоменеме дека заштедата на енергија стана приоритет во нашата општина, каде што од 2008 година па до денес се поставени околу 8000 економични светилки со кои се заштедија околу 12 милиони денари во општинскиот буџет. Со тоа, нашата општина стана лидер на ваквиот начин на работа со градското осветлување, а заштедените средства се инвестираат во ново осветлување низ целиот град. Тоа се дела кои резултираат од домаќинското работење и планирањето на ресурсите од страна на локалната самоуправа, предводена од ВМРО-ДПМНЕ и градоначалникот Маријан Ристески.